Животиште тоа е. Значи, све искрено, ако си кажвиме в лице, нема да има договарање. Ако нема договарање, Охрид нема да е град на УНЕСКО, луѓе. Јебеш езеро, трач рубрика, ме интересира. Шо се деси? Да нема договарање, замисли. Жива депресија. Шо праиш, ре? А, толку. Вака се прејако е. Здраво, шо праиш? Добра, ево, супер, леле, ево. А мор, ја виде Ана со кого се фатила? Да, мор, леле, пачавра! И така тие има прекрасно неделно попладне. Значи, ќе дам предлог да се направи олимпијада во Охрид во оговарање. И без допинг ќе сме најјаки.